Sarò da 4,40 со бајле. Млекото во капучиното. Некако да му взеле сега тази некој прч. Време да се проба најубавиот сендвич во светот. Така да види сега шо е? На истото место. Добро утро. Се уште ноке, сарата 4.40, сабајле. Нуваме рано, поради тоа што феноменот дека фонтана ди треви, ако сакаш да се сликаш, единствен начин е тоа сите го прават, не дека ќе бидеме единствени дома. Единствено време, нормално, каде што ќе можеш да стигнеш фонтаната и себе со фонтаната е око 5 сабајле, и ништо покасно од тоа, дошло одма што му дојде 6-7, веќе е преполни, немаш никако, никогаш да се стигнеш таму. Така што сега успеав да најдам најевтина опција за онлайн такси да нарачаш и се вика Free Now апликација. Ако на некој некад му затреба. Има и Uber, ама се многу поскапи. Free Now и чекаме, мислам нека за некои 3 минути. Кога да го повикаме за 3-4 минути ќе дое. А така да, чекаме да виси. Фонтаната како личи. Значи, буквално има луѓе на секада, е само 5 сат. Јас моите слики ги завршив, со надеж дека има нешто да се објави, ама гледат, ми е феномен што сите стануваат у 4 сата бајле за да дојат у 5 да може да сликат. Ако не дојдеш у 5, веќе у 5 и пол 6 можеш да очекуваш буквално многу луѓе. Ова не е ни премногу луѓе, да видиш што ќе биде тука за 2 сати, 3 од сега, ама пак фонтаната е стварно преубава. Сега многу е ретко кои кафичи и места за јадење се воопшто отворени у 6 сата бајде или 5. Може би ќе најдеме место кај што ќе пиеме кафе и после го чекаме едно место со сендвич, а тоа отвара теку 10 и пол. Млекото во капучиното, некако да му взеле сега тази некој прч. Апдейт. Последен пат се видовме у 5 сабајле. Од тогаш се обидовме тогаш да отидеме до еден кафич за да живнеме и да почекаме да помине времето таму за да се отворат останатите работи. Ама, тој кафич на Google Maps викаше дека е отворен, во реалноста беше затворен. И тогаш решивме да си фатиме такси и да се вратиме дома и да спиеме. После станавме во сега колко е? Сега 12 саат. Ние станавме некај 10:30-11. Сега пиеме кафе и после се опетуваме на таму. Кај да си? Мислам дека немаш буквално да го избегнеш. Пак сме тука. Овој пат нема ни таксиња никаде и пак е огромен хаос. Не можеме буквално да викриме ни такси и мораме со овие 6000 плускавци на нозе да пешачиме до местото кај што сакаме. Некои си добри може би вкупно 50 минути или саат од дома до местото. Иначе местото кај што одиме, многу вика дека е тоа и најдобриот сендвич во светот, на би било помајна поминеме тука. Се оди, ама полиција има човек. Нуро ме уапсија во Рим би било подобар наслов од го пробувам најдобриот сендвич. Океј, време да се проба најубавиот сендвич во светот, барем така го бие глас. Има многу и мортадела, и додадовме плюс моцарела, чиз, и што има друго, крем од фстак, горгонзола, и има домат плюс. Требаше да има суф домат, ама нема суф, така да мора преш. Ајде да видим. Много е твърдо лепчено. Много е вкусно, ама много е твърдо лепчено. Само по меко лепчо ќе беше многу подобро, иначе внатре тоа е предобро. Ќе му давам ја 9 од 10 само ради тоа. Се на се мислам дека сендвичот извикан многу. Сега мислам дека дори би му намалило цена. Чек, тоа внатре е стварно вкусно. Ова не е најубавиот сендвич во светот, ова е најтврдиот сендвич во светот, беше претврд, најтврд на свет и стварно не знам. Јас искрено не би се вратил да дам пак освен ако нема можеби опција да си одбереш со какво лепче сакаш да го направат. Појма нема. Да беше меко лепчето ќе ми беше супер вака. Стварно јас него не изодов, мислам дека не изодов.
Лазаров, ни Пола, ни Гостев. Сега во моментов движиме на кај друга некоја губа улица и да се обидеме тоа едно место што беше за тирамису вчера затворено, Two Sizes, да видиме дали денес работи. Пак огромна редица. Работи денес, ама има огромна редица за чекање пак. Ама ќе чекаме. Сега последен ден има денес, за сите денови што не чекавме, денес сега ќе чекаме. Да видиме дали ќе вреди. Искрено тирамисуто што претходно го пробавме, не знам како се викаше местото, помнешо. Беше одлично и не знам што може да биде подобро тоа. Затоа немаше воопшто ред. Да видиме како ќе ова. За прва Two Sizes. Овој пат земам фи од јагода, зашо обичниот тест пистачио веќе пробавме вчера за вчера. Дезема фубо залче. Да, одличен чек. Дори братот стави вакво до сгора. Нема дајле шо ви кажа. Мене ова ми е 10. Мене ова стробери ми е 10. Предходниот пат не ми се свиѓаше обичниот таму, зашто ми беше многу горко. Ајде да видам сега дали ќе ми биде подобар тука. Пат ја горко, ме помалку горко таму. Ова би му дал 9. Ама ова, ова е дефинитивно подобар. Генерално мислам дека тука сајзи се стварно најдобро е тоа тирамису. Сега што го јадевме, нека не ве лажат други инфлуенсери чуда на други места дорите. Значи, ова место ќе ви го пишам пак и тука. И тоа што го видовте на претходниот клип, значи тоа е најубавото гелато што постои во Рим. И само таму оре. Како бев тука у 5 сат собори, како немаше никој. Така да види сега шо е? На истото место, само неколку сати покасно. Не можам рака да испружам. Да ви покажам, гледайте сега. Што е ово? Лудило. Лазањата беше солидна, јас би дал некој оцена си 8. Се жалиме дека си уште не можеме многу да се воодушевиме од некоја храна, затоа што ние ги следиме местата каде што по интернет ги кажуваат како најдобри, однака најдобрата паста, најдобриот сендвич, најдоброто све што можеш да пробаш. Тирамисуто беше најдобро, джелатото беше најдобро, затоа дадов 10-ки, ама не најдовме се уште некоја вау паста да паднеш на шо друго, пица некоја. Преубава, едино таа што првиот ден чека, се чекаше многу ред, па не одложивме. Чекаме. Тука некаде прилика и завршува, сега бараме такси, денес не можам цел ден да имам никаде такси. Бараме начин да се отидеме дома, после тоа иде само пакување, спремање и си одиме дома. Оге, да ви опишам моменталната ситуација. Од местото каде што јадев лазањата, каде што последен пат ме видовте, до дома ние имаме 53 минути пешки ако не се лажам. А тука ќе биде посветло. Е така. Со автобус се уште не можеме асфално да се снајдеме каде можеме да купиме карта, тоест на време не спремивме, никош не се од семи со автобус ми звучеше пре конфузно и никад не се решивме и тераме со такси. Океј. И
такси денеска, откако прашавме 16.000 луѓе, дознавме последниот што знаеше барем еден збор англиски да каже, да ни каже дека денес има штрајк и таксиња не воз. Со автобус никако, и тоа се утебав мршувајки, пак не успеавме да најдеме како да отидеме со автобус дома. И на пат до дома некаде после 20 минути пешки, мене ме фати тешка серка. Леле, батерија нема. Моравме, застанавме буквално у некоја си пицерија, колку зи ја само истрчав од ВЦ-то и сега пиеме вакво, зашто нешто колку да... Да имаме нарачано, да не е птен за грелоти. После ова имам уште некој 30 минути пешки да дома. Која е срека да баш сега да имаш трајк на таксистите и која е срека да сето да ми се деци попат, ќе полудам.